Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Гледате вести. Максималното се почитуваат мерките за заштита од COVID-19, апелираше денеска градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, бидејќи и подолг период Кавадарци е на врвот по бројот на нови позитивни. Уште еднаш сакам јавно и тука пред советниците, меѓу тоа и граѓаните, да повикам на укажувањето на мерките од Министерството за здравство се почитуваат, да луѓето бидат малку по-дисциплинирани во делот на своите дружења, движења и користење на заштитни маски, пошто Кавадарци е по број на жители може би прво од државата кај што имаме заразени, меѓутоа верувате дека имаме многу наши сограѓани, роднини, пријатели и познаници кои што тешко го поминуваат овој COVID-вирус, и во комуникација со лекарите од клиника инфективна и хематологија од Скопје и други клиники, дека Кавадарци стварно има доста пациенти заглавено. Ја би сакал ово што побрзо да помине, за да може да ги заштитиме нашите прво и повозрасти, нормално и целокупно население, и да бидеме подисциплинирани во делот на движењето, поготово угостителските објекти, нека биде порака ова во сите угостителски објекти. Оние дружења на тинејџерите и на младите кои ќе имаме по викендици, по збиралишта, да бидат ограничени, да бидат дисциплинирани, поготово заради нивните најблиски, роднини, пријатели и така натаки, да можеме барем наредната недела две да се стави во мирување ширењето на заразата. Сакам воедно да кажам дека COVID болницата веќе е во завршна фаза. 36 легла. Како што ветивме, некако фирма и фондација Никола Јанчев, веќе инсталацијата централна за кислород е во завршна фаза, така до самото отварање на болницата, ќе има и централна станица за снабдување со кислород, али тоа е само една олеснителна околност за оние кои што се болни од COVID и за персоналот и медицинските лица. Дај Боже да не ја користиме и да биде што помалку искористена, меѓутоа тоа ќе зависи најмногу од нас. Времето кое што ни престое, ќе престојат и повисоки температури и поголема разбиженост, така да мораме да се заштитиме едни од други, се додека не стигнат вакцините и ова пандемија спадне на по-ниско ниво. Ако земеме во обзир дека на Струмица со, речи се, двојно жители од Кавадарци има по 4-5 заболени на ден, а ние имаме по 30-40, значи мислам дека проблемот е кај нас. Така да, еден јавен повик за да можеме да го надминиме во што полесно. Еве тука во делот на Советот имаме двајца лекари, односно тројца, меѓутоа двајца кои што се и директно инволвирани во COVID центарот, и една голема благодарност до сите лекари и со окупниот медицински тим, без разлика кој на кој одел работи, за нивното залагање. Општина Кавадарци во неизните можности и ситуации сега што е на располагање на општата болница со проширена дејност да може да помогнеме во подобри услови за тие медицински лица и нормално нивна заштита, пошто ни се необходни и најмногу требаат во овој период. Денеска во земјава започна вакцинацијата против COVID-19. Министерот за здравство доктор Венко Филипче и председателката на комитетот за имунизација доктор Александра Грозданова присуствуваа на почетокот на процесот на вакцинацијата. Први вакцини против COVID-19 примија двајца здравствени работници од клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби. Денеска и официјално започна процесот на имунизација против COVID-19 во нашата земја. Ова се докторка и сестра, дел од персоналот на инфективната клиника, кои што изминатата година се бореа за секој еден човечки живот денонокно работеа. Докторката Ина Науновска и главната сестра Габриела, и тоа се првите кои што ја примија вакцината на Pfizer. Денеска продолжува вакцинацијата на сите вработени на инфективната клиника. Следат вработените во сите COVID центри, најпрво тука во Скопје, болницата 8 септември, Институтот за белодробни заболувања Козле, интерните клиники, сите кои што даваа персонал и работеа со COVID и се уште работат со COVID пациенти, понатаму
од време на викендот болниците ширум државата и приватните болници. Во вчерашниот разговор со представниците на Pfizer не беше најавено дека следната количина од близу 4000 дози ќе стигне следната недела, тоа значи дека сите пријавени за првиот бран на вакцинација, тоа се 4000 здравствени работници, а тоа се сите оние кои што у моментот работат со COVID пациенти, ќе бидат вакцинирани. Ние ќе започнеме и кампањата за подигање на свеста. Многу е битно да се граѓаните свесни дека вакцините се безбедни, дека без разлика од кој производител доаѓаат се развиени на безбедни платформи и ова е единствениот начин да ние смениме сликата на пандемијата. Не само ние, туку сите земји во светот. Системот добро функционира, започнува со взимање анамнестички податоци, краток преглед понатаму административната работа, внесување на податоците за веќе закажаниот термин и закажување на следниот термин за ревакцинацијата после 3 недели и тоа е тоа што интензивно се спремаше во овие изминати денови. Тука е поставена целата инфраструктура, дел од вакцините се чуваат и во овие фрижидери овде во модуларната болница, може да седат до 5 дена на температура од 2 до 8 степени, после што се растварат и во рок од 5 часа мора да се аплицираат кај тие што ја примаат и тоа е еден систем кој што исто така беше дел од тренингот. Посакувам успешна имунизација, направивме организација таква да еднаш која ќе започне имунизацијата не запре, ги очекуваме и следните количини според најавите и верувам дека во следните месеци ќе имаме навистина успешен процес на вакцинација. Сметам дека здравствените работници се и тоа како свесни за важноста на имунизацијата и тогаш кога кажав и сега повторувам, ќе се вакцинирам со цел да укажам и да покажам дека вакцините се безбедни, дека се развиени на безбедни платформи, дека тоа е единствениот начин да се развие колективен имунитет и да се смени сликата на пандемијата. Не сакам да земам место од овие сега првични дози кои што се навистина броени на колегите кои што директно работат со пациентите. И сигурно ќе се вакцинирам во еден од во некоја од следните тури на вакцини кои што ќе дојде со цел да покажам на граѓаните дека е тоа тоа што тие треба да го направат. Овој пункт овде на 6 работни места е максимум 500 на ден, ние ќе започнеме со распоред од 300 до 350. Така да очекувам дека за период од близу една недела до најмногу 10 дена ќе се извакцинираат сите здравствени работници, а во меѓувреме ќе стигнат и тие дополнителни дози од Белград. Јас ја примив вакцината, се чувствувам одлично, самата аплицирање на вакцината е безболно и можам да препорачам да секој од нас кој е во оваа држава и сега веќе имаме вакцини, ја прими вакцина по собствен избор, нормално од кој сака Pfizer, кој сака некоја друга, друг тип на вакцина, меѓутоа тоа е единствен начин да се заштитиме од овој тип на инфекција што не задеси последнава година дена, со која цел свет се бори, па и ние, Бога ми добро. Ќе се чувствам посигурна во однос на тоа ако случајно дојдам во контакт со некој кој е инфициран, дека е многу полесно ќе се справам со таа инфекција, со тој контакт. И то, за мене ќе биде една голема сигурност тоа што сум примила вакцина и веројатно ќе бидам заштитена многу повеќе од оние што не примиле вакцина. Индивидуално е секој кој колку ќе развие антитела и кој колку ќе одговори со каков тип на имунитет ќе се створи. Кој интензитет на имунитет. Меѓутоа, во главном 95% е заштитната моќ на оваа вакцина и јас се надевам дека ќе бидам во тие 95% заштитени. И тоа е она што дава некоја сигурност за понатаму. Јас ја примив вакцината, се чувствувам одлично и поканувам сите да се пријават за да се вакцинираат. Секако дека се чувствуваме посигурен дека со вакцинацијата ќе се намали бројот на новозаболени и дека ќе почнеме да се враќаме во нормален живот. Советот на Општина Кавадарци денеска ја одржа редовната 52-та седница.
Едногласно Кавадаречкиот совет во рамки на денешната 52-ра редовна седница ги усвои измените на одлуката за долгорочно домашно задолжување за финансирање на проектот за изградба на градски зелен пазар со подземен паркинг. Градоначалникот Митко Јанчев ги информираше советниците дека измените на оваа одлука се однесуваат за инвестирање на заштедата од околу 15 милиони денари која е добиена при аукцијата за тендерот за изградба на пазарот. Комерцијалниот кредит за пазарот е во висина од 118 милиони денари. Тендерот веќе е завршен и е потпишан договор со изведувачот. Со ревидирање на проектот и преку аукцијата, цената за изградба на пазарот од 115 милиони денари се спушти на 102 милиони денари и остануваат слободни околу 15 милиони денари. За целосно опремување на пазарот ќе бидат потребни 11 милиони денари. Ќе се искористат овие средства и ќе биде распишан нов тендер за набавка на тезги и разладни уреди за потребите на пазарот, со што ќе добиеме модерен пазар, рече Јанчев. На денешната седница Советот донесе одлуки за реализација на грант проект за подобрување на општинските услуги и за изградба на фекална канализација во делот на населбата Бел Камен. Едногласно беа усвоени измените на програмите за локален економски развој на Општина Кавадарци, за комунални дејности и за поставување на урбана опрема. Советот донесе одлука и за давање на донација од 2 милиони и 600 илјади денари на Македонската православна црква Охридска архиепископија Скопје за партерно уредување на дворот на Полошкиот манастир Свети Великомаченик Ѓорги. Поминаа и одлуките за утврдување на бодот за пресметување на плати на административните службеници и останатите вработени во детската градинка Рада Поцева и јавното предпријатие Јасмин. Едногласно беше усвоен извештајот за работењето на ИАП Јасмин во минатата година, а едногласно се даде позитивно мислење за изградба на мини централи на реката Дошница. Седницата се одржа преку видеоконференцијска врска поради актуелната состојба со COVID-19. Се известуваат граѓаните дека почнувајќи од петок 19.2.2021 година, градскиот зелен пазар во Кавадарци ќе работи на нова локација, во новиот центар спроти граничната полиција. Со петтиот пакет мерки од 160 милиони евра продолжува грижата за граѓаните и економијата, рекоа од СДСМ. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев, продолжува со вистинска грижа за граѓаните, за работниците, за компаниите, за економијата. Започнува реализацијата на петтиот пакет економски мерки наменет за граѓаните, за стабилна и развојна македонска економија, како и подобрување на ликвидноста на целокупното стопанство. Овој нов петти пакет економски мерки содржи 29 мерки во вредност од 160 милиони евра. Една од целите е да дојдеме до познатите за нас стапки на економски раст помеѓу 4 и 5%, како што впрочем имавме пред пандемијата со COVID-19 вирусот. Мерките, почитувани граѓани, се донесени низ инклузивен пристап и во партнерство со сите засегнати страни. А кај повеќето од мерките е предвидено поддршката да трае до крајот на 2021 година. Со цел да имаат поголемо влијание врз економијата низ цела оваа година. Мерките се распределени во 4 главни столбови и тоа: директна финансиска поддршка за компаниите за да се задржат работните места во секторите туризам, занаетчиство, угостителство, транспорт, индустрија за организација на настани. Финансиска поддршка за ликвидноста на приватниот сектор преку бескаматни кредити за задржување и зголемување на бројот на вработени. Креирање по-поволно деловно обкружување со системско редефинирање на царинскиот тарифник, намалување на парафискалните давачки, даночно олеснување и одложување кај неколку јавни давачки. И четвртиот столб, директно поддршка кон граѓаните. И овој пакет мерки
исто како и предходните 4, имаат за цел да спаси што повеќе работни места, но истовремено и да ја раздвижи економијата, да биде подинамична и да биде поконкурентна. Затоа прва мерка е финансиска поддршка на плати за вработените во висина од 1 милиарда и 920 милиони денари со опфат од околу 60 000 работници на месечно ниво. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија преку институциите кои ги води покажа максимална грижа за здравјето на граѓаните, но и за работата на компаниите, за платите на работниците, за зачувување на работните места. Ја одржавме економијата витална и успеавме. Најтешкото веќе е позади нас. Продолжуваме со развојна компонента за раст и развој на нашата македонска економија. ВМРО ДПМН е со критики против петтиот пакет економски мерки. Сметаат дека тоа било за замајување на јавноста и нема да ја подобри економијата. Сега владата, почитуване конечно по неколку месеци доцнење, го предлага петтиот пакет мерки со околу 90 милиони евра предвидени за директна буџетска поддршка на стопанството и на граѓаните. И овој пат, како и при промоцијата на предходните неколку пакет мерки, дел од мерките само се препишуваат од еден во друг пакет, без соодветна реализација, што укажува на нискиот капацитет на владата за оценка на последиците од кризата и слабо таргетирање на мерките. Да подсетиме дека предходните 4 пакети мерки требаше да тежат 1,2 милиарди евра или 11% од бруто домашниот производ, на сепак реализацијата потврли до тој степен што истите достигнуваат скромни 3,5% од бруто домашниот производ. Со еден збор, нема причина да не веруваме дека и овој пат со обемот на средства за поддршка на економијата планирани и реализирани ќе се најдеме на дното во Европа. Подеталната анализа за некои мерки упатува на следните заклучоци. Прво, мерката број 1, предложен владата за директна поддршка на предпријатијата за исплата на плати, повторно како услов поставува пат на приходите од минимум 30%. Голем дел од предпријатијата во Република Македонија, како што е познато, се приспособија на новонастанатата ситуација. Ваквиот критериум може би беше валиден во мај 2020 година, но сега би требало да се спушти на 15% пад на приходите во соодветниот период. Втората мерка за бескаматни кредити преку Развојната банка е за целна група која во изминатата година најмногу настрада. Им се забранува да користат субвенција на плата ако користат кредит од Развојната банка. На дел од овие дејности им се забрани да работат, како што е познато, како што се рестораните за свадби, а сега им ги покриват делумно само трошоците. А што со останатите трошоци кои ги плаќаат? Електрична енергија, вода, комунали и слично. Потребно е јасно прецизирање на ова. Во зависност од вкупниот поголем обем на работа и изголемената добивка, компаниите ќе имат можност да добијат скалесто неповратен дел од 30% до 50% од самиот кредит. Кој ќе одлучува за ова и според кој основ? Ќе има ли јавно објавување на тоа кои компании ќе добијат неповратен дел на кредитот? Понатаму, со мерката за најчиите се предвидува да добијат до 5000 евра поддршка, што е многу мал износ предвиден за оваа намена. Износот треба да биде значително поголен. Шестата мерка е за финансиска поддршка за граѓаните преку приложување на мерката за одложување на плаќање на данок на личен доход до 30 јуни 2021 година. Вредноста на оваа мерка е предвидена на 15 милиони денари, а целна група се самостојните вршители на дејност кои согласно законот за данок на личен доход бе ослободени на плаќање на аконтации до 31 март 2021 година. Убедени сме дека е пологично да се оди со намалување или даношно ослободување отколку целосно неплаќање за одреден период. Со одложувањето на не се постигнува целта, туку само временски се поместува мерката. Ефект се постигнува ако врската се намали за одреден процент, но мора да остане императивот за навремено плаќање на обврските за даноци. Мерката број 9, како пример ја земам, се однесува на скромни 5 милиони евра за гарантна шема преку Македонската банка за поддршка на развојот. Необходно е во износ да се зголеми на барем 10 милиони евра. Зошто се намалува износот кога претходно беше поголем? Гарантната шема се појави во третиот и четвртиот пакет и сега во петтиот пакет на мерки.
Мерката под број 12 која се однесува на финансиска поддршка на хотели надвор од туристичките центри кои не користеле ваучери, треба да се прошири за ресторани надвор од туристичките места. Владините портпароли на денешната пресконференција информираа за донесените одлуки на последната седница на владата. Владата на вчерашната седница го усвои петиот пакет економски мерки кои има за цел рестартирање на економијата и враќање на стапките на економски раст во интервалот 4-5% од пред стапувањето на кризата и за директна поддршка на стопанството, компаниите, а со тоа и поддршка на граѓаните за подобрување на животниот стандард и на работните услови. Вредноста на овој предлог е проценет на 9 милиарди 773 милиони и 100 јади денари. Во детали вчера беше представен од премиерот Заев и економските министри. Исто така, на вчерашната седница на предлог на Министерството за здравство, владата ја разгледа и усвои информацијата со предлог барање за автентично толкување на член 49 став 1 од Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанци до Собранието на Република Северна Македонија. Оваа постапка владата ја покренува заради барањето на голем број компании со лиценци за одгледување канабис за медицински цели, за извоз на сушен цвет од канабис, како и заради усогласување на недореченоста во Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанци, односно дали сушениот цвет може да добие третман на препарат на субстанции и растенија класифицирани во листите 2 и 3, кој што е подобен за извоз надвор од територијата на Северна Македонија. На крајот една информација за пензионерите. Продолжуваме со етапната предвремена исплата на пензиите за месец февруари 2021 година. Од 25 февруари, односно од следниот четврток, први пензија ќе добијат пензионерите кои имат пензија до 11.000 денари. Ден потоа, односно на 26 февруари, ќе се изврши исплата на пензиите во висина од 11 до 14.000 денари. Пензиите со висина од 14 до 18.000 денари, исплатата ќе се изврши на 1 март. Додека пензиите кои се во последната категорија се над 18.000 денари, исплатата ќе се изврши на 2 март. МВР продолжува со засилени акциски контроли. Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областта на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 229 мерки, меѓу кои за непочитување на брзина на движење 44, 17 санкции за возење без возачка дозвола, 12 за користење мобилен телефон. Изречени се 5 санкции за минување на затворен сигнал или црвено светло, 6 за возач почетник, 7 санкции за некористење сигурносен појас и 53 санкции за непрописно паркирање. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да се почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи и на тој начин да ја подобриме сите заедно безбедноста во сообраќајот. Во текот на изминатото денонотие на територијата на Република Северна Македонија, по однос на мерката за лична заштита на лице, регистрирани се 394 прекршоци. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19. Царинската управа заплени 146.278 килограми увезен необработен тутун, пуштен незаконски во промет, бесплатена акциза во износ од 281.585.150 денари, соопшти денеска директорот на Царинската управа Горан Сугарски. Царинската управа на Република Северна Македонија на 10.2.2021 година до основното јавно обвинителство во Гевгелија поднесе кривични пријави против две правни лица со седиште во Тетово и Гевгелија и против три одговорни лица на правните субјекти. Поради основано сомневање дека е сторено кривично дело, недозволено тргување со меѓупроизводи, етил алкохол и тутунски добра, односно стоки, што е казниво по член 60 став 5 и став 6 во врска со став 1 од Законот за акцизи. Станува збор за увезен необработен тутун со вкупна количина од 146.277 килограми нето, пуштен во промет во акцизно подрачје на незаконит начин, без притоа да се плати акциза во вкупен износ
од 281 милион 585 илјади 150 денари и камати за невремено плаќање од 12 милиони 505 илјади 380 запирка 66 денари или вкупно 294 милиони 090 531 денар, односно повеќе од 4,7 милиони евра. Имено се работи за 10 увози на тутун во листот типот Вирджинија, реализирани од страна на правно лице од Гевгелија во месец декември 2017 година и во текот на цела 2018 година. Пошто увезениот тутун, наместо да се доработи, е пуштен во промет на незаконски начин, без да се плати акциза. Во координација со основното јавно обвинителство од Гевгелија, инспекторите од одделението за истраги при Царинската управа извршија претреси на повеќе локации во Скопје заради обезбедување докази во врска со случајот. Токму поради овие огромни штети од нелегална продажба на рижен тутун во државата, Царинската управа во координација со пазарниот инспекторат и националниот координативен центар за сузбивање на организиран сериозен криминал, Биро за јавна безбедност, МВР и други надлежни државни институции спроведува постојани акции за сузбивање на нелегалната продажба на тутун и тутунски производи. Само изминативе денови, во рамки на своите редовни активности на одделението за истраги при Царинската управа и Државниот пазарен инспекторат, успешно се реализирани акции за заплена на режен тутун кој нелегално се продава на зелените пазари, при што се запленети 284,5 кг режен тутун, наменет за нелегална продажба и 413 кутии по 200 парчина или вкупно 82,600 парчина филтри за полнење на цигари. Од страна на Државниот пазарен инспекторат изречени се 11 платни налози за нерегистрирана дејност. Нелегалната продажба на режен тутун го загрозува здравието на граѓаните и е пропратена со непочитување на одредбите од повеќе закони и подзаконски акти, а кои продуцираат штети на државата и државниот буџет. Производството и продажбата на нелегален режен тутун е се позачастена појава и има штетни последици по здравието на граѓаните. Овој вид тутун, кој нелегално се произведува и продава во државата, нема никакви документи кои го докажуваат неговото потекло, видот, квалитетот, начинот и местото на одгледување и чување и секако не подлежи на процес на контрола на квалитетот од овластените институции во земјата. Цигарите и ражаниот тутун се акцизни производи за кои што се плаќа акциза, а кога ќе се најдат во малопродажба, истите мора да бидат обележени со контролни марки. Контролните марки се потврда дека за тие производи се платени акциза и останати давачки на државата, но и дека е извршена контрола на неговиот квалитет. Акцизните производи учествуваат со околу 22% во вкупните даноци кои ги прибира државата, а во буџетските приходи акцизите учествуваат со 13%. Над 40% од приходите од акцизи се од цигарите и тутунските производи. Ако се знае висината на буџетот, 3,4 милиарди евра, станува збор за значаен извор на приходи. Ја користам оваа прилика да најавам дека Царинската управа, како една од важните институции за превенција и спречување на оваа појава, во координација со другите државни институции, превзема сериозни и конкретни активности на различни нивоа и од различни аспекти, кои се фокусирани кон борба против нелегалната продажба на режен тутун во земјава и елиминирање на сивата економија и одржување на планираните буџетски приходи во државата. Ја користам оваа прилика да ги повикам медиумите заедно со нас да работите на подигнување на свеста на јавноста за оваа тема и заеднички да ги укажеме сите штетни последици од оваа загрижувачка незаконска појава. Органодарителството е највисок акт на човечност и хуманост и ја подига свеста за уште многу успешни трансплантации за излекување и за спасени животи, рече Зоран Заев, кој преку видео обраќање до сите граѓани упати порака во име на ширењето на свеста и на едукацијата за донирање органи и ткива. Донирањето органи е највисок чин на хуманост. Во оваа прилика, сакам да изразам огромна подршка и солидарност кон оние кои чекаат пресадување органи, како и огромна благодарност кон сите дарители и нивните семејства, кои на многу благороден начин го спасуваат животот на другиот. Понекогаш, пресадувањето органи и ткива е единствен метод за лекување на болните и спас за животот на некои наши сограѓани. Најголем проблем представува недостигот од органи и ткива, кои се соодветни за пресадување и донори. Во таа насока, секој од нас
може да придонесе. Например, секој од нас може да се посвети на ширењето на свеста и на едукацијата за донирање органи и ткива. Со едукација и споделување на пораката «Дарувај живот» може секој ден да правиме по еден чекор за да помогнеме да спасиме и излечиме повеќе животи и да ја почитуваме и славиме дарежливоста и сочувствувањето на донорите. Секако, нашите мисли постојано треба да бидат со оние кои во моментов чекаат на органи за трансплантација и за спас на нивниот живот. Но и да се сеќаваме на оние кои починале, чекајки затоа што орган не бил дониран на време. Пресадувањето органи е едно од најголемите достигнувања на модерната медицина и нашите здравствени работници имаат сериозно искуство во оваа дејност. Минатото лето, во време кога целото наше внимание, сиот наш здравствен систем е ставен во функција на справување со најголемата глобална здравствена криза заради пандемијата со COVID-19. Нашите врвни лекари и асистентскиот медицински персонал се обединија и ја направија првата трансплантација на срце од почина донор. Ги здружија капацитетите, знаењата, искуството и стручноста за да извршат зафат, што представува круна во кардиологијата и медицината воопшто. Сметам дека тоа е силно охрабрување и за дарителите на органи. Не постои ништо похумано од тоа некому да му го продолжите животот со донирање орган, а не постои поголемо охрабрување и надминување на стравовите и дилемите околу донирањето, доколку сите ние повеќе зборуваме за тоа. Токму затоа за ова прашање имам разговарано со најтесниот круг од моето семејство. Имам оставено аманет, дека сум подготвен лично да придонесам нечој живот да биде спасен. И на крајот, сакам уште еднаш да ги повикам сите граѓани да прифатат дека органодарителството е највисок акт на човечност и хуманост. И ја подига свеста за уште многу успешни трансплантации за излекување и за спасени животи. Времето утре, сончево со мала до умерена облачност и со слаб до умерен северозападен ветер. Температурата од минус 3 до 8 степени. Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер!